и во 21-виот век и покри користењето на софистицирани медицински апарати, стравот од стоматологот никако да исчезне. Токму поради тој страф и звукот од зоењето на апаратот се причина за најголем дел од пациентите да посетуваат стоматолог, само тогаш кога забоболката е веќе неиздржлива. За жал, Штипјани и општо македонците не се грижат многу за оралното здравје. Значи, не се посетуваат редовно стоматолозите, матични стоматолози. Контролите треба да се прават најчесто, значи, 6 до 12 месеци. Меѓутоа, значи, тоа е еднаш до два пати годишно. Меѓутоа, македонците и штипјаните не ги прават тие посети. Најчести болести се кариесот и повлекувањето на гингивата. Може слободно да се каже дека околу 70% од децата се соочуваат со кариес, кој се должи на лошата исхрана и прекумерниот внес на шекери. Повлекување на гингивата се појавува најчесто при поради старост, начистява околу 50-60 години, меѓутоа може и порано, во пораните години да се јави понекогаш. Зависи исто така од генетските преиспозиции на пациентот. На светскиот ден на оралното здравје стоматолозите апелираат: забите да се мијат од 3 до 5 минути, на секои 2 до 3 месеци да се менуваат четките, а за полесно испирање на устата да се користат течности и конец за чистење на заби.